се собравме денеска тука да му дадеме поддршка на Жаре Стевановски, кој викнат на информативен разговор. Нашите барања, двете, од Шарената революција и протестирам се многу јасно. Да престане прогонот на полицијата врз активистите на Шарената революција, да ги ослободат сите што се во притвор и сите што се гонат. Ова сега што се случува овде, имаме блокада. Полицијата оценила дека ние сме опасни, а опасните се знае кај се. Владата на Република Македонија. Ќе останеме тука се додека не го ослободат Жаре. И ќе останеме на улиците се дори не ги исполнат нашите барања.